Добар ден на сите присутни, почитувани советници, драги професори, драги ученици. Добар ден и добре дојдовте на отварање на уште една ликовна изложба, овој пат на една уметница, академски сликар, која што денес во Пробиштип е присутна со своја изложба на околу дваесетина дела кои што ќе може да ги погледнете. И посакувам добре дојде на нашата уметница. Акиме Насуфи Реџепи е родена во 1980 година во Струга, дипломирала на Ликовната академија во Тетово, а во денешно време живее и твори во Куманово. Акиме е активна на македонската ликовна сцена, има направено бројни групни, како и самостојни изложби. Денес овде може да видите дела за кои што таа самата ќе ви објасни повеќе, јас ќе бидам кратка. Ќе видите дваесетина дела кои што се изработени во неколку техники, изложба која што е насловена „Автобиографија на една жена“. За тоа како Акиме ја представила жената во својата изложба, што ѝ било инспирација, ќе ја повикам да ви каже таа. Повели, Акиме. Фала, директорке. Јас сум Акиме Насуфи Реџепи. Овдека дојдов да ја донесам мојава трета или четврта изложба поред. Оваа изложба е почит кон женава. Сигурно и вие гледате дека има куп жени тука сликани со разни димензии и со разни техники. Техникиве што ги гледате, стварно се направени со текстилни материјали, со акрилни и со улјени бои. Она што го гледате во овие жени, секогаш сигурно можеби го гледате вашите сестри, вашите мајки или бабовци или не знам што вие го гледате, јас тоа го гледав и го сликав. Оти што од оваа страна, на пример, што го видевте, тоа сликава со зелено, тоа е почит кон женава, иначе жената што е вака со шамивче или не е модерна жена како овие другиве во другава страна, и пак сака да ја почитуваат исто како што се почитуваат модерните жени, нели? Тоа ми беше поента. Женава, како и да е, сигурно треба да се почитува. Да зборуваме повеќе за техниката за материјаливе. Материјаливе се чисто текстилни, што се изработени со акрилна боја, значи со фарбани со акрилна боја, па портретиве се направени внатре со улјени бои. Овие се мои техники што јас секогаш ги користам во моето сликарство, секогаш барам нешто ново, секогаш барам нешто нова текстура и за текстуриве мислам дека тука ми е духот кај текстурата и повеќе и повеќе секогаш барам да направам нова и нова текстура. И оваа изложба ја направив за да гледам колку можам јас со овие материјали да направам некоја слика, да направам нешто ново. Иначе, ретко гледам дека уметнициве го употребуваат оваа техника или овој вид на слики. Ја многу ви заблагодарувам што сум денеска тука со вас. Многу ми е мило што ве гледам тука многу средни или основни школци што се дојдени кај мене да ме гледат. И фала ви на сите што најдовте време и да ги видите моите слики.